Значи, ние немавме некаква стратегија да правиме проблем таму. Как избираше? Секој од нас реагираше онака како што сметаше дека треба да реагира. Не бевме ние договорени ќе излеземе вака ќе правиме така. Ние отидовме на седница да продолжи седницата, се уште верувајќи дека ќе пробува да разумот. Но кога видовме дека ѓаволот е однос шегата, дека разумот заменал, тогаш секој од нас реагираше така како што смета. Јас немав намера со никого физички да се пресметувам. Ако добро погледнете од снимката, господинот Џафери беше тој кој што почна со неговата рака да ме турка или да ме фати за рака физички, на што одмавна со раката ја отфрлив неговиот обид за физичко туркање. И тоа беше се.